Министерството за животна средина додели 7 интегрирани еколошки дозволи, и тоа 5 на фирмата Технички гасови АД Скопје и по една на 11 октомври Куманово и Сви сметот од Гостивар. Согласно стратешката определба на Македонија за членство во Европската унија, ваквиот тип на дозволи ќе помогне во спречување и контрола на воздушното загадување. Целта на овој дел од законодавството е преку интегриран и транспарентен пристап да се издаде дозвола со која ќе се опфатат сите аспекти на работата на една компанија. Исто така, со овие дозволи ќе се направи чекор повеќе за воспоставување на рамнотежа во заштитата на животната средина, изјави министерот за животна средина Неджат Јакупи. Досега Министерството за животна средина има издадено вкупно 17 еколошки дозволи. Оттаму најавуваат дека во наредниот период планираат да им издадат дозволи и на рафинеријата Окта, цементарница Усје, Мак Стил, Мак Петрол и Весна Сап. Сите тие што нема да се придржуваат според регулативите на еколошката дозвола, парично ќе се казнуваат, а висината на казната ќе достигнува и до 200.000 евра.